Вчера во Собранието на Република Македонија помина првото читање, односно првото читање за Законот за изменување и дополнување на Законот за студентски стандард, каде се врши изменување и дополнување на одредени одредби од Законот во насока на стимулирање на студентите. Целта на продолжените законски решенија е да се дополни Законот со нови одредби со кои студентите ќе имаат можност да бидат тутори на учениците од основното и од средното образование во однос на тоа од кој факултет тие студираат, се со цел за да можат и полесно на помладите ученици да им помогнат во нивното учење со овие туторијали. Ова е нов стимул што би можело да се доведе во Република Македонија, каде студентите со тоа што ќе можат да бидат тутори на учениците од основното и од средното образование, да се стимулираат повеќе со оглед на тоа дека они ќе добиваат исто така и дополнителни поени при тоа кога ќе бидат тутори на учениците од основното и од средното образование, и со овие дополнителни поени тие ќе може да конкурираат за добивање на стипендии, што е всушност и главниот стимул, каде што овие поени ќе се додадат на нивните од студирањето и ќе бидат поконкурентни во однос на добивањето стипендии, за разлика од тие што ќе одберат да не бидат тутори на учениците од основното и средното образование. Останува да видиме како ќе помине останатиот тек на овие измени и дополнувања на Законот за студентски стандард во државата и дали ќе можат студентите да ја имаат оваа можност за дополнителни поени.